Февруари и март се месеците кои статистички најмногу ги забрзуваат умирачките кај луѓето. Минатата 2015 година на градските гробишта во Виница за овие два месеци завршиле 22 лица. Октомври е исто месец во кој најмногу умирале луѓето, а најмалку во август, кога имало само два погреби. Температурните разлики најверојатно носат сериозен стрес на човечкиот организам, кој го забрзува веќе започнатиот процес. На градските гробишта во Виница 2015 година завршиле 98 лица, повеќе мажи отколку жени. Статистички гледано, мажите умираат помлади и побрзо од жените. Умирачките процентуално се намалени во однос на претходните години, но не се стопирани и болестите, а сѐ повеќе како проблем се актуализира и недостатокот од гробни парцели, зашто минатата година половина од починатите се погребани во стари, а останатите во нови. 2015 година општината откупи ново земјиште од околу 900 квадрати, кое според проценките ќе биде доволно барем за наредните 3 години, а решението за наредните 30 години е во трансформација на државното земјиште, кое е во непосредна близина на градските гробишта со површина од 10.000 квадрати, за кое постапката е во тек кај надлежните институции. Инаку, со отворањето на капелата веќе се надминати поворките по улиците, а ценовникот од 2500 денари за користење на истата останува ист и во 2016 година. Инаку, висината на гробарината која се инкасира во буџетот на јавното претпријатие е 110 денари по сметки или 1320 денари на годишно ниво по корисник, со кој повратно се покриваат трошоците за погребалните услуги на операторот.